По долги 16 месеци, светлина се појави на здравствениот видик. Во источниот регион веќе трет ден по ред ново заболени од ковид-19 нема. Според податоците од Институтот за јавно здравје и од МАНУ што ги добиваме резултатите, значи последните три дена немаме ново откриени случаи на пациенти заболени од ковид-19 на територијата на општина Штип. Со тоа да и приметно гледаме дека бројот на пациенти кои доаѓа како прв преглед во нашата амбуланта е драстично намален, а секако и бројот на хоспитализирани пациенти паѓа. Овој податок е голема вест за сите кои може да не радува, но не и да не опушти како ништо да не било. Овој број на пациенти во моментот нема да значи и олабавување на населението. Сепак треба да внимаваме и понатаму да продолжиме со сите досегашни мерки кои сме ги почитувале, особено да избегнуваме така групирање и секако сите мерки за превенција на пренесување на болеста. Аналогно на ова, на само 16 падна бројот на хоспитализирани лица болни од ковид-19 во Штипската модуларна болница во последните 24 часа. Во овој период починало едно лице на 80-годишна возраст од Штип, вели извештајот од инфективното одделение на болницата.